Десетгодишната Вања Ѓурчовска, се надеваме и праќаме позитивна енергија и се трудиме како медиум да апелираме, бидејќи знаеме дека не гледаат и надвор од границите на Македонија, да за било каква информација се јават на телефоните за контакт објавени на веб страната на македонското МВР, а и веќе на Интерполот вчера. И надешта се разбира дека последна умира, се надеваме дека ќе успееме да си го видиме девојчето повторно дома со семејството и веруваме, се разбира, дека се ќе се заврши во најдобар ред. Одлучивме вака да ја отпочнеме ова вечерашна за или против. Зошто? Бидејќи се чини дека положивме и паднавме на ист испит. Положивме зошто? Бидејќи не можеме да не признаеме дека е совршено добро на некој начин организацијски технички изведен самитот на ОПСЕ овие два дена, завршува утре, а паднавме заради тоа што во речи си исто време ни се случи на само неколку километри од Борис Трајковски да ни исчезна среде бел ден 14-годишно девојче. Се разбира дека ова е и почетокот на вечерашната за или против, не може да не биде така. Мои вечерашни гости се мојот колега, поранешен новинар и поранешен пратеник Сафет Бишевац. Добро вечер и добри дојде, Сафет. Добро вечер, благодарам за поканата. Прв пат јас и ти во исто студио. Да, по долго време. Така е, многу ми е мило што те гледам. И мене. Во ваков амбиент. И од мојата лива страна, ваша десна, е Петар Богоевски, претседателот на Македонски концепт. Добро вечер и добри дојде, Петар. Добро вечер и благодарам за поканата. Ајде виднаш, Сафет, положивме и паднавме, тоа стои во најавата. Имено министерот за внатрешни Спасовски денеска излезе со интервју во Косовски медиум, каде што со право е задоволен од начинот на кој што е обезбеден самитот, од начинот на кој што е организиран, но во исто време ни се случи тоа што ни се случи и практично една абсурдна ситуација во која што имате совршена безбедност, која мораме да признаеме дека е со интервенција и на странски фактори се разбира, нели, кога доаѓаат такви делегации, мораме да слушаме и што познавачите на безбедносните сектори од тие земји имаат да ни кажат и посочат, ама дома паднавме ли на испитот со тоа што ни се случи пред 4 дена? Сушност, иска поентата ја кажат и. Јас сакам да честитам дека овој самит кој по својата големина и политичко ниво е најголем во државата и само тука може навистина да стои тој епитет историски, барем во овие 30 години независна и суверена Македонија, но остатокот од прашањето е комбинација таму каде што сериозна улога во организација на безбедноста и она што се случува играат и други држави или други чинители. И она што е што би требало да биде работа на нашето министерство за внатрешни работи во случајот на исчезнувањето на Вања, всушност се покажува бедата и незнаењето и сиромаштијата и на духот во ова држава која се помалку личи на сериозна држава, која веќе подолго време за жал е претворена на во една територија која се раководи на најмафијашки можен начин во некое модерно време. Ниту е прв случај на исчезнување, таа бројка е малку посериозна, иако ние ни минува во јавноста така бегло, оптоварени со други проблеми, да. Но овие три дена, еве, покажува дека ниту па обштеството, ниту па оние кои се директно задолжени за истрага, не сообштуваат никакви детали. Ова не е станува збор за да некој кривично дело како пукањето во Шишебар во Скопје, каде што од сообштување на оние познати детали може навистина да се влие врз истрагата. Овде се работи за исчезнување на едно дете. И јавноста, а пред се семејството на тоа дете, мора да има информации. Зошто ги нема, тоа треба да се праша министерот Спасовски и мислам дека тука треба да биде дел од вината за непостапувањето на вистински начин, затоа што мислам дека се презафатени со она што се случува околу самитот,
Не знам дали има доволно ресурси, време и луѓе кои ја знаат проблематиката, за да може да се решава овој случај. Се надевам, навистина, посакувам се срце, девојчето да се врати што побрзо дома кај родителите. Ти си многу добар познавач на внатрешните политички случувања во Македонија, но пред се првично си новинар, кој што има исти очекувања како што имам јас сега во моментот и сите колеги. А впрочем има и јавноста која што е сериозно во страф и загрижена. На барем некакви информации досега во овие 4 дена од страна на МВР, барем било какви обиди за смирување на состојбата. Требаше ли барем да има една пресконференција во која што ќе се објави? Имено тоа го велам. Очигледно фокусот е ставен на она што се случува во Скопје околу самитот и не чувствуваат ниту потреба да излезат во јавноста представници, високи представници на Министерството на внатрешни работи, кои очигледно знаат да се пофалат со она што е добро сработено и зашто треба да бидат пофалени, се согласувам. Но бегаат од истата таа јавност кога немаат никакви резултати. Да ве посетам, пред некој ден беше пуштена слобода главниот, еден од осумничените за пукањето во Шишебар. Зошто? Затоа што полицијата не успеала да најде докази против него. Да. Интересна е и автентична паралелата која што ја правиш на тема ова исчезнување и оние кривични, односно криминогени приказни, ако може така се нарече, кои ги слушаме и на кои сведочиме деновиве. Петар Богоевски истовремено вчера, додека се уште прилично жешка тема во Совања Ѓурчевска, истиот министерот Спасовски, на некој начин си најави председателска кандидатура на социјалните мрежи. Требаше ли во таков момент да се случите таква една најава, суптилна? Прво, ќе ми дозволите да се нафрадам на овој обсе самит. Ние сериозно действуваме како политичка партија и ги анализираме сите елементи на действување и работата на секој поединечно министер и за таа цел имаме стручни тела, стручни тимови кои работат комбинирано на понеколку министерства на мониторинг. Ние како партија нема да му честитаме на никого за овој самит, бидејќи на овој самит гледаме како тезга на Бујар Османи. Сметаме дека се направи огромен криминал во организирањето на самитот, дека се испраа огромни пари, потоа што се злоупотребија преку јавните набавки. И доколку ние како политичка партија добиеме шанса од граѓаните да управуваме со некоја од институциите за прогон или со Министерството на надворешни работи, ние ќе отвориме истражна постапка за организирање на овој самит со осумничено лице Бујар Османи. А во врска со работата на министерот Спасовски, покрај личното искуство мое, кое знаам често да го споделам, имаме и едно генерално искуство во јавноста или впечаток во јавноста дека човекот е Бритни Спирс, глумит звезда. Место да биде министер на внатрешни работи, а се зафати за работа, и да го најде не само тоа девојче кој нек не исчезна, и уште десетици други исчезнати деца од земјава, куп убиства, Скопје никогаш не било пополно со дрога во секој можен гепек по Дебармаало, насилство на секој чош, повторно из Дебармаало, токму на местото кај што исчезна Вања, на тоа место се случува насилство секоја вечер. А пред само некој време, истиот Оливер Спасовски имаше пресконференција дека има засилени полициски контроли на тоа место. Да, и дека внимава дека сведочеот нема. Да. Се уште нема. Така да за нас Оливер Спасовски е само глумец, а не министер на внатрешни работи, и он во тој стил на глума, веројатно по тоа сценарио му дошло време кога треба да се најави било каква кандидатура, па и председателска. И затоа се го најавил. Бидејќи глумците кога играат по сценарио не ги интересира дали во меѓувреме починал некој колега снимател или се случило некој скандал надвор студиото, они глумат. Така и Оливер Спасовски, он глуми. И дошол момент да ја одглуми уште таа епизода за кандидат за председател на републиката, што јас го посакувам како кандидат. А ние како политичка партија се ангажираме сериозно, се подготвуваме за настап на овие избори, вклучително, значи, и председателските избори, особено
водиме грижа за понудата на опозицијата. Покрај процесот на обединување на опозицијата, многу е битна и квалитетот на понудата, и кадровска, и програмска. Бидејќи нашата крајна цел на овие избори, дека било која опција на опозицијата, обединета, ќе биде подобро од Спасовски, затоа му се радувате како... Нашата цел на овие избори ќе биде постигнување на најмалку 61 пратеник на опозицијата во земјава, како единствен начин да ја спасиме земјата од нахилието на дуи и албанскиот етнички шовинизам, кој галопира во последните неколку години. Во таа смисла, исклучително е посакуван Оливер Спасовски да биде против нашиот кандидат или кандидати, зависно од тоа колку ќе успееме да ги завршиме процесите на обвинување на опозицијата. И многу ќе биде интересно да го погледнеме следното. Дали под патронатот на Оливер Спасовски и на СДСМ, одредени политички партии кои онака немаат 30 пратеници, а се далеко, верувајте ми, од 10.000 подписи за кандидатура, еве, искрено, македонски концепт, има нешто над 5200 членови. Значи, ние многу тешко ќе ги собереме 10.000 подписи да исфрлиме самостојно кандидат за председател на Републиката. Но многу лесно тоа може да направиме во договор со некоја од големите партии. Дали од опозицијата, особено двата тројански конји во опозицијата, тоа е движењето Не знам на Максим Димитриевски и Левица, тендер Левица на Димче Оджа, не знам дали ќе го доживееме тој момент, но обвинувањето дадат натаму дека они се силно мотивирани од ДУИ и од посебно комуновскиот начелник менторство од еден поранешен премиер на Косово. Ќе ми ги одговориш сите прашања да, пред време, дека, пред да ги постава. Само да завршам уште ова, дека ќе исврват кандидати со цел да го расцепкаат гласачкото тело на опозицијата и да му возможат на Оливер Спасовски прво место во она квалификувано мнозинство која ќе биде кога заврши првиот круг од претставниските избори. За да не се случи тоа, еве им шанса, јас ги повикувам двајцата лидери на тие две партии, еве им шанса да ме демантираат. Под нивни услови, со нивни предлог, да предложат опозициона платформа, па нека биде на штета и на мојата партија и лично на мене без разлика. Ние сме подготвени на секаков тип на компромис. Но да успееме во наредниот период до нова година, нешто после нова година, да ја обединиме целата опозиција на куп. Сите против оваа власт, вклучително и такви кандидати како Спасовски. Интересни пораки исто така. Мислав да ги спуштиме малку подолу според сценариото, бидејќи нели, сепак е дневна вест, односно прва веста е самитот, но како и да е, иницијација има за многу подпрашања. Се надевам дека твоја... овој мој настап на почетокот на емисијата ќе го зачува вниманието на јавноста до крај на емисијата. Секогаш си интересен гост и не верувам гледлив исто така. Благодарам. И додека сме нели на тема УПСЕ и на тема она што се случува особено денеска, почнувајќи од вчера сафет од разменувањето, ако може народски да се каже, на авионите на двајцата клучни представници на самитот во Македонија, Блинкен од една страна и Лавров. Лавров е тука, Блинкен замина уште вчера. Денеска имаме еден став, ајде прво од поопштата оценка, дека според домакините, значи Бујар Османи и владата, ОПСЕ е победник, дипломатски победник, според Русија се разбира тоа е Русија. Па не само според Русија. Имате сериозни аналитичари и добри познавачи на меѓународните односи на Запад, кои присутството на Лавров на самитот во Скопје го сметаат или оценуваат како сериозен успех на Русија, пред се поради пробивањето на блокадата. Тоа е, мислам дека, е гостин по уведувањето на санкциите во земја членка на НАТО, на еден таков самит. Да не се лажеме, сигурно дека Лавров во Македонија не дошол во договор со македонската влада. Тоа е, би било смешно да се тврди, премногу наивно се разбира дека станува збор за сериозна дипломатска игра која се одзивала зад кулисите по
I zato ja mislim deka ovoj summit, zato i rekov prejeska, osven deka za prv pat vo Makedonija se organizira toliko golem nastan, во овие 30 години и само по тоа е тоа историски практично, се друго е под нивото на очекувањата и на меѓународната јавност и на ОПСЕ како организација во овој момент. Значи, прво имате нешто што не може да се смета за успех, недоаѓањето на министрите за надворешни на Балтичките земји. Особено не може да се смета на отсутството на министерот за надворешни на Украина, кој што Богоевски тоа преиска, додека седевме го нарече непочитување кон земјата Довакин, кон Македонија. И јас се согласувам. А потоа и кон ОПСЕ како организација? За да биде ни риба, ни девојка, и Блинкен, и мислам дека дури и британскиот министер синоќа си замина, веднаш по неформалната вечера. И тоа е некаква некаква порака, иако има средби со државниот врв во Македонија. Сепак мислам дека тоа е фасадата која сакаа да ја постават и ја поставија. Целта на еве да речеме, остатокот на ОПСЕ, освен Русија и Белорусија, ова организација, иако со сериозно нарушен кредибилитет и интегритет како организација, пред се поради неуспехот во нешто што е клучната работа во нејзината, спречување на војни конфликти. Бидејќи безбедност, имаме 3-4 војни, ако сакате, од Косово до сега Украина, тоа е практично неуспех на ОПСЕ како организација. Второ, мора практично да го прифата доаѓањето за да успеат да обезбедат некој кој ќе продолжи да преседава со ОПСЕ. Ја избра Малта како воена неутрална земја, што беше условот на Русија практично да продолжи да функционира организацијата. Усвојањето на буџетот е еден од проблемите. Затоа велам дека Русија на некој начин диктираше услови на овој самит и затоа успеа да дојде и покрај блокадата на блесавата блокада на Бугарија во последен момент за прелетување на авионот на Лавров, па мораше преку Турција, Грција да влезе и така натаму и така натаму, што значи дека присуството на Лавров во Скопје е желба и на некои други сериозни чинители, без оглед како се однесува или денеска, или каков однос покажа кон Лавров дел од министрите денеска со стануањето за време на неговото обраќање на пленарката. Да, за време точно на пораката дека од Лавров, Косово беше украдено од Србија, НАТО изврши брутална агресија врз Југославија, ОПСЕ е во жална состојба. Па затоа велам, на Горно Карабах го имате Украина, Грузија, тоа се војни конфликти каде што ОПСЕ не успеа да исполни клучната цел на формирањето, зашто беше формиран, значи превентива на војни судели меѓу истокот и западот. И тоа е суштината на ОПСЕ. Формирана како иницијатива, како конференција од Хелсинки и Хелсиншкиот завршен акт, па до денес преименување првин во организација со сериозна улога, да речеме, на почетокот, во првите години, за намалување на тензиите меѓу западните земји и Советскиот сојуз, да дојдеме денеска во позиција каде, навистина, не само што, впрочем, поголемиот дел од меѓународните организации го изгубија својот првичен, практично, ентузијазам и кредибилитет, ако сакате, еве, погледате ги Обединетите нации, и тие имаат сериозни проблеми во функционирањето, да не збориме за ОПСЕ, така што мислам дека влегуваме во една фаза каде што на светот му предстои сериозно рекомпонирање и поинаква поделба на улогите. Ке има места за многу повеќе играчи, каде што нема да има само еден центар кој ќе се грижи и за демократијата, и за мирот, а и за војните која тоа нифи им одговара,
така су повеќе центри кои веројатно нема да има силата на Америка во овој изминат период, но секако ќе има сила да влијат и на однесувањето на Америка во идниот период. До сега не покажавме дека знаеме да пливаме во овие концепции глобални, да се надеваме дека... За пливање, клучната работа за пливање е знаењето. За жал, со редки исклучоци, не можеме да се пофалиме. Со знаење, кај оние луѓе кои се грижаа за надворешната политика на оваа држава, кои требаше да водат сметка што подпишуваат, со кого подпишуваат, заради иднината на нивните граѓани. Сето тоа се правеше во прв ред со огромно незнаење на работиве, а во второ мислам дека за жал, може би ќе бидам и прегруп, но мислам дека, јас лично мислам дека тоа така, дека поголем дел од нив има врховистички мотиви во своето однесување, т.е. служење за туги цели и интереси. Впрочем, тоа се и фактите. Последиците кои ги гледаме сега се факти кои го потврдуваат ова твое излагање. Пораката Петар на австрискиот министер за надворешни работи, Александер Шаленберг, е дека Западот не смее да се плаши да седне со Русите, додавајќи дека тенденцијата на Западот да се изолира Москва е опасна по живот? На нас не заболе и за Блинкен, и за Лавров, и за сите. Нас не интересира судбината на Вања. Не заболе колку се тие безбедни во салата Борис Трајковски, кога ја живеам на 200 метра Борис Трајковски, на мене не ми се безбедни моите деца, нашите деца. Не се безбедни децата на оваа нација. Што ако тие се заштитени со 8 прстени безбедносни, кога по нашите градови хара мафијата и бандите? Што тоа? Наликуваме на земјите од Блиски Исток. Супер безбедни кралски семејства во Саудиска Арабија, а убиства на секој чекор, па Саудиска Арабија за нас е оаза на мирот и стабилноста како земја. Ние наликуваме буквално на Газа и на оно што се случува во Израел. Во настапите на... Ние наликуваме на Бейрут и на Либан. Бейрут и Либан, кога се прави некој самит, е совршено безбеден, а на 100 метра од самитот се убиваат жени и деца. Тоа сме ние денес. Тоа е Македонија денес, ова е власт. И нас тоа не интересира. Австрискиот министер и неговата порака е во насока на она кој пред да се случи војната во Украина им го зборуваше големиот Кисинџер и ред други дипломати. Сега ова е како по свадба тапани, ми доаѓа на мене. Пораката на Кисинџер беше: никогаш не ја притискајте Русија во ќош, зашто ќе почне да гребе како мачка во ќош. Мора да има излезно решение од состојбата во која е притисната. Тоа е целта на секоја дипломатија. Штом некого го притиснеш, па и обичен човек, он ќе почне се брани, зашто нема излезно решение. Да, ако има излезно решение, он ќе се насочи кон решението. Штом Русија, која е сериозен моќен фактор во светот, во првите пет, нели, помоќ, штом Русија ја оставаш без излезно решение, незивиот излез беше да ја нападни независноста на Украина, да изврши агресија врз една суверена, самостојна земја. Таму се вршат сериозни војни злосторства, таму има стотици илјади убиени луѓе, не само војници, и цивили, жени и деца. И јас мислам дека организација како ОПСЕ, баш за жал под македонско председателство, го доживеа најголемиот пораз, односно доживеа најголемата војна на европскиот континент после Втората светска војна. Македонија, многу жално е, што во историјата на редните 200-500 години ќе се спомнува дека преседавала со Организацијата за безбедност и соработка на Европа, баш тогаш кога и се случи што не смееше се случи, а тоа беше не смее се случи воен судир на тлото на Европа. Европската унија... Извинете, само што ова. Европската унија е создадена со цел да спречи повторување на светски конфликт, односно војна на тлото на Европа.
тоа, таа е создадена на база на 6 фундаментални вредности. Тие фундаментални вредности, ако ги почитуваме сите ние, и пред се земите членки, пред се старите земји членки, основачите на Европската Унија, па последни и апликантите, и останатите земји од Европа, вклучително и Русија, верувајте ми, убеден сум, пошто јас сум европски фундаменталист, ЕУ фундаменталист, јас сум убеден дека никогаш не може да се случи војна на европскиот континент. Самите европски земји, Европската Унија, ги погази своите фундаментални вредности. И дојде во ситуација кога на нас не убедува дека е принципиелно да прифатиме некој од Бугарија да ми кажува кој сум, што сум и каков сум, а на украинците им вика војувајте, русите не смеат да ви кажат кој сте, како сте и што сте. Па тоа е тотално дволичие. Истата ситуација, истите изјави се. Она што го кажува Лавров и Путин за Украина, тоа го кажуваат Радев, Захариева и компанија од Бугарија. Не постои украински народ, не постои украински јазик, не постои украинска нација, не постои суверена Украина. Бугарија те го кажува истото, дури започнаа да оспоруваат и македонска независност, иако тоа го прават срамежливо од други причини. Зошто не го искористија моментот на воведното обраќање при отворањето на конференцијата денеска, кој да го Ковачевски, ниту Бујар, Османи, да испратат барам една реченица порака на тема македонскиот проблем, прво, односно Бугарија проблема. Бујар Османи изврши и злоупотреба на позицијата представачна обсе. Он стави на тема на дневен ред се, само Македонија не. А ние сме во моментов втора по загрозеност државност во Европа после Украинската. Во моментов Македонија е втора по загрозеност после Украина. Замислете денеска во Скопје, во главниот град на Македонија, преседава Македонија, заседава ОПСЕ, а тема на разговор не е Македонија. Замислете. Место беше главна тема, да ја наметневме, да го искористевме присуството на комплетното лидерство на северната хемисфера на земјата топка. Значи, не зборам само Европа, зборам на северната хемисфера на земјата топка. Значи, половина земјата топка е присутна во Скопје. Во таков момент, не цело, скоро, во таков момент, уште Северна Кореја им фалеше да покарат, во таков момент, да не го отвориш прашањето за Македонија, проблемот со Бугарија, уцените, уништување на копенхашките критериуми, непочитување на фундаменталните вредности на ЕУ, кога тука ти се присутни сите министри на външни работи на Европската Унија, е катастрофален срам, пораз, неодговорност кон собствената датковина и собствената нација. Еве, Бујар Османи може би е мотивиран од Бугарите тоа да го направи. А што прават таму ред други македонски политичари? Вклучително и тој премиер, кој само што пред неколку дена се фалеше дека Македонија има премиер македонец. Ја не сум убеден. Ја сум сигурен дека Македонија има премиер навивач на балистите. Еве, нека ми дементира премиерот, ја ќе му докажам екзактно дека он не е премиер. Премиер е балистичката екипа. Свесна е јавноста, многу совршено е свесна како стоат работите. Да, меѓутоа, испуштивме историски момент да го подигнеме македонското прашање на ниво на светски рамки, на европски рамки, да го искористиме присуството на Русија на тој настан. Зошто и Русија ќе треба да одговори на исти прашања за Украина. И не можеме да направиме совршена паралела во очите на американските дипломати, британските дипломати, европските дипломати, совршена паралела. Еве го слушавте господинот Лавров или другарот Лавров, што ви кажува за Украина? Ајде сега прашајте го кој е таму Бугарија, дојам веќе не ги знам кои се бугарски политичари, те се менјаат са секој 6 месеци. Да. Нека дојде или беше ова девојката од да. Да, беше ли? Нека каже сега господјата министерка од Бугарија, дали исто мисли со Лавров? Па буквално ќе ги извадевме бугарите, ќе ги соблечевме голи. Министерката бугарска, ќе ја соблечевме пред светската јавност. Фантастична не мислам на личната, мислам на незината психа. За власта, за политички поени, која ја не ја употреби. Съфетно, е, тука е вината, е, тука ќе ми простите уште една реченица. Да? Тука е виновен народ. Народ, неговата за политичари како мене, за да го направи денеска ова на самитот, гласа политичари како Таче. За Ковачевски. Гласа да политичари како Бујар. Не гласаше на метната беше гласат, формацијата на оваа влада, ги јасно гласа, не. Добро како Заев такви изгубени честитки гласа. Такви пратеници во парламент кои гласаат премиери како Таче. Нели посредно избран од народот.
Ете, тоа е проблемот. Што овој народ никако памет не му доаѓа. Не знам уште што сака да му дојде памет. Што му се случи, веќе не знам. Тоа беше денеска темата во Скопје и затоа јас воопшто не сум задоволен од ништо со овој самит. Прв пат конкретна порака кажана денеска на релација на домакини гости е, за жал, од, за жал велам, бидејќи нели незамисливо една опозицијска партија да се бори повеќе за собствената држава од колку оние кои се на власт. Не, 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 незамисливо, тоа е должност на секоја опозиција. Нелогично ми делува, Сафет, едноставно, прв, државниците се тие од кои се очекува, народот ги избрал и очекува дека треба да се борат крволочно, би рекла. И сега, првата конкретна македонска порака е од Мицкоски до Сиарто. Она која подоцна ја слушнавме е од средбата Ковачевски со американскиот помошник државен секретар на САД за Европа и Евразија, Джеймс О'Брајан. Меѓутоа, не е толку конкретна и е многу позавиткана форма, односно речи си да не постои за разлика од ова незнаење од страна на власта да го искористат моментот, па малку политички да се наметнат, или пак е едноставно несакање на државата, несакање на... Не ми е разбирливо. Се обидувам да разберам зошто е ова вак. Комбинација и на едното и на другото. Први не, во најголема мерка незнаење, тоа е суштината. Второто е оно што преска јас го нареков врховистички однос на дел од владеачката елита. Платана со народни пари. Така е, но тоа се работи кои се решаваат на избори. Тука Бугоевски е во право. Секогаш имате власт каква што заслужувате. Јас сум длабоко убеден дека овој народ не ја заслужува ваквата во последно време со голена до кожа владеашка номенклатура која со секој свој потек покажува дека најмалку и се важни државата и граѓаните, без оглед на овој волшебен пакет од 600 и кусур милиони за наводна помош на граѓаните, што не е ништо друго освен најдиректен и најкласичен предизборен подкуп. Обид за подкуп, затоа што сум убеден дека времето на политичари од типот на Ковачевски, Заев пред се, па Ковачевски, па Пујар Османи, па дел од министрите од владите Спасовски, например, на кого по 16-ти пат му крадат 500 и кусур килограми марихуана, сега од Гостивар, за жал. Значи, се согласувам апсолутно со тебе дека Македонија е наркотериторија. Оваа влада ја фатија како кради марихуана од америчка фирма. Америчка полиција дојде во моје Крушево и ги јапсеше во Прилеп на Плетвар. Ја тоа велам дека ова е наркотериторија, каде тоа е бедницот. Началник на полиција од Заев и шоферот на Блатучет му. Затоа велам. Бе, кај го има ова? Затоа велам. Со голем. И тогаш суштината останува овој вториот дел. Во оно што нема знаење да води држава, го користи моментот за да краде. Затоа што знае да веќе никогаш нема да биде во слична ситуација, во иста позиција. И затоа крадат безмилосно. Не ги интересира ни европско знаме, дали е ни вакво или онакво, се едно име. Гајли им за оно што се случува во Украина. Верувајте ми, гајли им е. Уште помалку им е гајле за оно што се случува во Газа и во Палестина. Со ниту еден збор, јас не видов ниту еден македонски политичар, да го осуди однесувањето на државата Израел. Не зборам за Хамас. Хамас сите го осудивме. Акцијата од 7 или кој беше, 11 септември, можете да ги споредите, од прилика со Итнар. Реакцијата на државата Израел, на Нетањаху и војската, е уништување на цел народ. Имате 5000 деца за 2 месеци, нешто помалку деца, за жал се убиени, жалам за изгубените животи, за 2 години војна во Украина. Па ниту еден европски лидер, ова што го вели Богоевски за лицемеријето на Европа. Не застанува. Сите велат застануваат за правото да Израел да се брани. Да, и јас застанувам за правото да се брани Израел. Ама не селективно. Ама не со најбрутална можна одмазда кон све живо
на тие територии. Да, чудесна е бенигноста на актуелната наша влада. Абсолютно. На тие нема. На вакви прашања, додека за некој многу така споредни... Така е. Ја имате една министерка да се... за одбрана. Одбрана, која во името на владата, мислам, бидејќи министерка, држнува и вели, не би сакала да го видам Лавров во Скопје. Па ја не би сакал да го видам Лавров во Скопје. Но сериозен државник не, сме не да може и не смее така да се однесува. Па уште посрешно е што на седница на влада, каде што формално треба да се одобри прелетот на македонски тој, таа иста министерка не гласа против, барем до крај да биде против. Да, видохме контрадикторността во низините настапи за последниот скандал во низините. Со немате политичар, немате во ова владеачка номенклатура, моментов, ниту еден политичар за кој можете да застанете дека има консистентни ставови и ги брани по секоја цена. Вие имате министри во ова влада кои на седница на влада гласаат за, па после идат да протестираат со оние кои се против. Тоа е свет не се случува. Имате министри за правда кој не го поднесува предлог законот, туку тоа го прави во негово име или во име на министерството кое тој го раководи заменичката и не поднесува оставка. Имате ист министер кој поднесува закон за амнестија кој не му го гласа владеачкото мнозинство и па останува во владата. Немате, затоа велам, за жал, се повеќе се претворивме во територија која, со која владее мафијата, исклучиво мафијата, и тука не велам само за домашната, туку пресе мислам на еден тесен круг и меѓународни. Па комотна е мафијашката мрежа, така што, да. И се претвараме во нешто што на сите им служи како некаков вентил за црни и валкани бизнеси. Тука е апсолутно вклучена и голем дел од европските земји, дото тие се свесни што се случува во оваа држава. Мала е пораката со катастрофалниот извештај за напредокот на Македонија за минатата година. Тоа е... Не е мала, може би е дипломатска, иако по-недипломатска од предходно, но... Нема овие граѓани ништо од тоа што нема напредок, најчестата оценка, во тој извештај, бидејќи и тие европски дипломати знаат дека состојбата е уште по-катастрофална во оваа држава. А од друга страна, таква власт, врховистичка, подготвена да им служи на туѓи интереси, не на интересите на својата држава и на својот народ, па со тоа практично добива замав да продолжи да работи на начин на кој работи. Да краде безмилосно, да уништува се што е, што може да биде зародиш на некаква институција која ќе биде во служба на граѓаните. И сега доаѓате до ситуација оваа влада, демек со нашите парите на граѓаните, да им помага на граѓаните, и тоа би било во ред, да се работи за една одговорна и честна влада, со 600 милиони. А сите проценки велат дека изградбата на Чебрен би чинала толку, и оваа држава наместо да ја чини 2 милиарди, наместо да ја загуби својата сувереност во однос на енергетска, во однос на водата, која ќе биде главен проблем за неколку децени, во многу близка. Слушавме во емисијата за многу близка и не така е. Ти беше така прилично фрапантно се тоа. Има пари за подкуп, гол чист подкуп, а нема пари за вакви инфраструктурни. Да, имаат пари за собствените плати, мислам, тука паралелата да сме на чисто дека постои. Да, платите, јас малку поинаку размислувам, мислам дека и министрите и функционерите, пресе мислам тука на претниците, треба да имаат, требаше да имаат поголеми плати од тие што ги имаа пред ова. Но не мислам дека е моментот тоа да го направат сега. И може би не во лукави износи. Апсолутно не. Апсолутно не. Но, правилно. Многу куса пауза за реклами. Твоја следниот збор се враќаме за кратко. Бидете на Алфа.
Добро дојдовте назад. Вечерва во За или против, Сафет Бишевац, мојот поранешен колега и поранешен пратеник и председателот на Македонски концепт Петар Богоевски. Има уште пораки од саметот кои би можеле да ги дискутираме, ама имаме и домашни интересни случувања денеска, па да не ни отиде времето, нели сепак заслужуваат внимание, прети се. Имено по пресконференцијата со Борел, Ковачевски објави, или односно на самата пресконференција, дека ќе има лидерска средба во понеделник на тема изборите. Интересно е зошто на таа пресконференција, што сакаше да покаже Ковачевски, ама и тоа ќе земе многу голема време за анализа. Повеќе ме интересира овој другиот дел. Имаме интервју по тоа од за Слободен Печар на подпредседателот на ВМРО ДПМН Ева, кој вели дека ДУИ е најнепосакуван партнер за коалицирање постизборно. Левица во никој случај нема да го освои она на што се надева и се разбира уставни измени под бугарски диктат нема да има. Оваа порака после поканата, односно најавата на за лидерската средба. Зошто го споменувам, го издвојувам ова парче од интервјуто на Николовски, токму заради темата за левица за која што поважно, ти, Петар, имаш... Поважно, од изјавата и на Ковачевски, и на Николовски е реакцијата на граѓаните на екстремни ситуации во земјава, особено поврзан со етнички шовинизам и верски радикализам. Тоа многу ме загрижува, посебно кога читавме како реагираат пред се етничките албанци во врска со симнување на знамето на МПЦ во дворот на манастирот на Попова Шапка. Штом пази, дечките што го направија тој чин, да донесеа некои нови инвестиции во земјата, да решеа некој проблем во здравството, во социјалата, во економијата, да помогнеа нешто во образованието, да направија... Но не ти се чини дека е тоа политичка, да направи некоја инспланирана комбинаторика, да направи... ставањето, па потоа демонстрацијата, само дека само завршам. Го факеа чува. Само завршам. Да направија некоја иновација, како млади луѓе, да ги прогласиш за херои, да ги прогласиш за... Не знам што тоа ќе го разберам. Меѓутоа, со таков чин, општото албанско расположение кај граѓаните од албанската етничка заедница да биде такво како што е, или слично што кажа за Палестина, беа слични реакциите на палестинците во врска со нападите врз Израел. Да, ма не можеме да го мириме расположението на албанското население, тоа... односно припадниците на албанската заедница според тоа што се коментари на социјални мрежи и величање на одредени дела. Тоа го мерат и анкетите. Тоа значи дека ние ништо не сме постигнале во толерантно и граѓанско општество, изгреба во земјава. Туку напротив, сме потонале во уште подлабока криза на меѓуетна етничка и на верска основа. Ја очекувам дека на овие избори главната тема и проблем за спроведување на изборите ќе бидат тие прашања, често излопотребување на политичарите. Да, но тоа не е ништо ново. Отколку прашање кои се клучни за нашиот народ, а тоа е нема можност човек нормално се лекува на државни клиники. Ние немаме образовен систем, тој е срушен. Мислиш дека ќе успеат овие националистички концепции да ги потргнат вниманието во кампањата од реалните проблеми? И тоа е некако како... Сега се служуваш дека ќе успеат овој пат овие националистички... Само да завршам. Тоа е како спирала. Каква спирала? Тоа е, замислете го, театарот во Рим во античко време. Ако народот реагира, аплаудира и се радува на повеќе крв, на повеќе мртви, на повеќе жртви, тогаш императорот и гладиаторите му го приредуваат тоа што го бара народот. Тоа значи дека како денес во Македонија, нашите граѓани се радуваат повеќе на такви теми, екстремистички, шовинистички, верско-радикалистички. Тоа значи дека политичарите како добри гладиатори се повеќе ќе им го даваат тоа на нашите граѓани. Вината повторно е наоѓам во расположението кај граѓаните. Никој не сака да дискутираме отворено и сериозно, студиозно, па да вклучиме и странска експертиза. Место таа ќе дава такви изјави недоветни
во присуство на европски министри на внатрешни работи испаѓа како да чекало него амин за закажи средба на колегите негови во Македонија. Место да треси такви зелени, ние треба да отвориме тема што правиме за рестарт на системот во оваа земја. Граѓански устав да донесеме на земјава. Е, за тоа да ги скористиме европските експерти, да го вземеме најдобриот пример, нека биде грчкиот устав, кој на старата демократија во светов, да го разгледаме грчкиот устав и да го примениме во Македонија. За да конечно еднаш темата верски радикализам, темата етнички шовинизам, темата покривање на криминал и корупција на политичарите со вакви прашања, етнички или верски, да заборавиме, да зборуваме за реални проблеми на реалниот човек во земјава. Ние на овие избори, за жал, ние ќе се обидеме како партија. Да ги наметнеме тие реални проблеми на реалните граѓани. Но ние не сме партија која располага со толку крави ресурси. Не да, но споменавте обединување. Да, значи, не можеме. По широкиот концепт гледаме што е опцијата на ВМРО да помане и како ако се навестува нивната имаме кампања. Улога, односно, ако имаме улога, сериозна улога, и учествуваме, успееме да избуксуваме таа широко позиционна платформа и обединување на опозицијата, ќе апелираме до комплетната опозиција. Опозицијата да понуди квалитет во програма, ќе се повторам, и во човешки ресурси, во кадри. Па немаме решенија друга шанса за спас на државата, ако тоа не се направи. А целосно да ги игнорираме будалетинки, како она е од тетово градоначалникот, или други провокации од дуи со знамења на црквата и било што. Целосно да ги игнорираме таквите настани. Мислам, а да се посветиме на реални проблеми, бидејќи, додека тој од тетово ми глуми на мене голем албанец и ми вее знамење на фашистичка Албанија, истиот тој, еден тротуар не му е чист во Тетово. Тетово блика цела шарпланина вода, он има рестрикции на вода во градот. Вода нема пија тетовци. И македонците, и албанците, и турците, и бошњаците, и власите, и сите во Тетово кои живеат, и србите. Додека тој ми глуми со тие знамења на фашистичка Албанија, во Тетово уште гора депониите, нема кој да собери сметот. Се шират зарази по градот. Кучињата нема кој да ги контролира низ градот. Значи, ние веќе влегуваме во една спирала во која не внесува албанскиот фактор пред се дуи. Зошто ќе ви кажам? Бидејќи со таква силен антагонизам етно-шовинистички. Да ви кажам. Веќе видено и они искрено се, не верувам дека обидат, ќе успее овој пак. Они ќе се обидат да го максимализираат излезеността ке албанското гласачко тело и бројот на албански пратеници, а да ја минимализираат и да ги испоќат македонците излагувањето на македонското гласачко тело и бројот на етнички македонци претеници. Зошто? За со измеќарите, нивните измеќари од СДС измеќарска, формираат повторно влада и со нивните тројански коњи во опозицијата да формираат повторно влада која ќе продолжи, што би рекол, газдаали како до сега. Тоа не смееме да му го дозволиме на Али Ахмети. Не се согласувам со делот од ова пресија во односот дека ова сериозно ќе влијае на исходот на парламентарните избори. Петар, клучен проблем на овој народ е сиромаштијата, бедата во која живее. А уште повеќе е чувството на безизлезност, губењето на надеж, што му се случи на овој народ со доѓањето на Зоран Заев на власт, ветувањата кои на крај испаднаа само пристекување на надградено и проширено владење на Никола Груевски и режимот. И не мислам дека ова ќе се здруи сега. Веројатно. Затоа не мислам дека ќе има такво влијание. Ова се веќе видени работи, се согласувам со Искра и нема веќе да влијат. Веќе мислам дека кај огромното множество македонски граѓани, без оглед што е голем процентот на оние кои велат дека се уште не одлучиле, одлуката е донесена. На чие конто ќе огромно множество на граѓани во оваа држава не ја подржуваат владеачката гарнитура, власта на СДСМ и ДУИ. Да, но огромно. Само ви кажам, граѓаните знаете ли што чекаат? Граѓаните чекаат да видат трошка разум кај нас опозиционерите. Зошто? Разлика и разум. Зошто? За да знаат дека овој пат нема само да ја казнат власта.
таа е казната и од Бога е казната таа. Не само да е казна власт, туку конечно еднаш да изберат понуда и квалитет кој ќе направи вистински рестарт на системот. Затоа немаме друга шанса. Да, ако тоа не се случи, еве, ВМРО-ДПМНЕ е како најголема политичка партија, дозволите молам, како најголема политичка партија и предводник на опозициониот блок. Ке добие шансата да управува со државата? Но тоа ќе биде последна шанса за било која политичка партија во оваа држава да направи сериозен исчекор во нешто што се вика нормално. Не повеќе. Нормално. Да. Оваа држава, се до моментот, кога ќе се смета или ќе ни се представува како бинационална држава, за жал, така се поставува и представува. И вчера еднонационално албанска. И со сите своји политики сериозно чекори конфедерализација. Апсолутно, да. Кога веќе нема ни дилема, тоа е цел. И не се ни крие целта. Така. Се внесува во босанско сценарио. Така е. Да добиеме некако каде што секогаш ќе има, секогаш ќе имате две спротивставени страни кои ќе се борат за пленот и не им е гајле за било кого друг, освен за нивните клиенти, пресе за нив лично како политичари и нивните клиенти. Државата е во не второ степен, во пето степен план. Нема да ги интересира. Затоа велам, ова ќе биде историската шанса на модерното ВМРО-ДПМНЕ, да да ги врати работиве на вистински почеток, со градење на се она што се вика држава и институции. Отем, или овој рестарт отем, за, така е, за кој зборува Петар. Од значи, почеток? Апсолутно од почеток. Да, апсолутно. Апсолутно од почеток. Вие немате. Но фуста. Правда. Законска регулација. Дури и за тоа може да се разговара. Абсолютно. Треба да се разговара. Не го решаваме бугарското прашање. Така е. Граѓански устав. Значи, немате, нема устав. Немате право, немате безбедност, немате образование, немате инфраструктура, немате енергија, немате храна, ке немате ни вода, ке ви ја земат грците и водата на некој начин. Што имате вие? Одлични пораки за крај. Одлични пораки, иако може би не го замислива кај крајот на вечерашнава за или против, ама гледаме во екранот што ни е пред нас дека веќе пробиваме сериозно време. Ви благодарам, Петар Богојански. Јас имам закажано вечера во 9.30, во 7.30 со мој цимер и овото семејство. Цимер од студентски денови, така да после емисија имам прекрасен настан. Убаво да се поминете. Ке се дружиме фамилијарно со цимерот. Жал ми е што немавме време да спомнеме дали конечно ќе падне така наречената концепција техничка влада, бидејќи ни суштината за незиното воведување. Ако може јас да одговорам, да, ама немаме време, ке мора да ме да, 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 да. Ако може јас да одговорам, почнеме политичка партија, ние... Кратко, и со два збора... И 2020 тоа го бараме, и во овој момент сме за итно укинување на пржинската влада и се што донесе тој пржински договор. Тоа е услов кој ќе биде еден вид услов или точка на разговорот и во понеделник. И тоа да се случи сега, пред овие избори. Лидерската средба во понеделник на тема изборите, датумот и се разбира прашањето приоритетно меѓу другите на ВМРО-ДПМНЕ укинувањето на техничката влада. Ви благодарам што не следевте и се надевам дека успеавме да ве задржиме на оваа фреквенција. Останете тука, добра ноќ.